Прв пат годинава со желба да се повторува секоја следна, модното студио Butterfly Effect заедно со овој пат пет компанија од градот организира карневал по повод 1 април денот на шегата. Учениците од основните училишта како и моделите од агенцијата носеа костими на кои задолжително се наоѓаше логото на компаниите. Автобуси од Транско Битола, коктели од Кафулето Портал, сокови, јогурти и други производи на млекарницата Бимилк, костими на печатницата Графопром како и на трикотажата Пелистер, беа костимите кои годинава учествува и преовладуваа на карневалот. И секако неизбежно на овој ден е да се каже и по некоја првоаприлска шега. Јас ја носам оваа маска оти ја представувам Бимилк млекарата и затоа што оваа маска ми е убава. Дали кажа априлилска шега денес? Да. Кому? На мојата другарка. Како? Му викав, ете, тука имаш нешто и му реков априлили. Јас сум маскирана во коктел и... Дали кажа ти некому априлилска шега? Да. Кому? На мојата другарка и на мојот татко. Што им кажа? Дека имаат бубачка. Јас сум маскирана во коктел и ја носам оваа маска затоа што пијам многу сок и коктели. Јас се маскирам во војник и секоја година за апрелили се маскирам. Ние сме моментално облечени во моделите на трикотажа Пелистер. Има одела за работа, одела за болничари, болничарки, ХТЗ опрема по ХАСАП систем. Можете и сами да видите на нас. Имаме повеќе модели кои ќе бидат представени денес низ широк сока. Сум представничка од агенцијата Butterfly Effect и го представувам кафето Лаваза и сум мис за Лаваза. Почетната локација од каде што тргна групата беше трикотажата Пелистер, потоа по булеварот 1 мај се упати кон плоштадот Магнолија. Оттаму свечено и интересно се најави првоаприлскиот карневал кој продолжи да се движи по широк сокак и да ја збогатува содржината во градот по повод денот на шегата. Идејата на модното студио Butterfly Effect медиумски покриваше тира телевизија. Отсега се најавува и посакува поголемо учество на компанија од градот и пошироко на карневалот за 1 април кој ќе се организира и в година со цел на граѓани од Битола да им се понуди забава и уживање.